Opštinite ki upravuvaat со градежното неизградено земјиште. Ова денес со договор го утврдија Министерството за транспорт и врски и ЗЕЛС како дел од напорите за поголема децентрализација, но и за зголемување на обштинските капацитети. Успеваме да воспоставиме систем со кој менеджирањето на градежното земјиште во собственост на Република Македонија ќе се води на најтранспарентен начин согласно важечките законски прописи. Денешниот настан е потврда на нашите залагања да се овозможи децентрализација. Дополнително ЗЕЛС во иднина ќе управува и со така нареченото градежно земјиште, односно со електронски систем преку кој по електронски пат се вршат сите постапки за купопродажба или закуп на градежно земјиште во собственост на Република Македонија. ЗЕЛС ги доби и авторските права врз изворниот код на трајно користење без надоместок, но со обврска да го одржува и надоградува овој информацијски систем. Овој систем досега го користат 46 општини кои ги имаат исполнето сите услови утврдени со закон и се стекнале со право да управуваат со неизграденото градежно земјиште собственост на државата. Во останатите општини постапките се воде преку Министерството за транспорт и врски.